Идејата на владината коалиција вреди за формирање на Академија на албанците за наука и уметност беше критикувана и од албанскиот опозициски Европски фронт и од главниот партнер во власта ВМРО-ДПМН, но и покрај отпорот од ВМРО-ДПМН вреди него критикува директно владеачкиот партнер, туку и обвинува ДУИ. Са тюре ќе Академијн Шиптаре ќе уајн квази Академија, у теме. Футен ни колко на ндоње врим е мос дилни по низет витете артишме, паси ју е кени шкатруар арсимин дhe културен Шиптаре. Bashkimi Demokratik për Integrim, me kundërshtimin e kësaj nisme, edhe njëherë po e dëshmon se është me një vij të drejtë me VMRO-DPMN, kur ka të bëj për projekte kombëtare shqiptare. Председателот на ВМРО-ДПМН, премиерот Христијан Мицковски, денеска го повтори својот став дека не се согласува со формирање ваква академија, како што мислат владеачките партнери од вреди. Единствена институција која што ја собира научната мисла и научниците од различни етнички земници во Македонија е Македонската академија за науките и уметностите. И тука завршува и почнува се. Се остана тоа е фолклор и може би некаков политички маневар. Јас мислам дека треба да продолжиме да функционираме со институции каде што се генерира знаење, каде што науката е пред се. Освен тоа, двајцата партнери во власта сега отворија ново прашање, дали постојат повеќе од две академии во други држави или не. Не постојат етнички научни институции, нема таков еден пример во светот. Ако не се лажам, тоа е Белгија, тоа е Финска, тоа е Босна, тоа може и, ако не се лажам, и во Србија, Војводинската академија и Српската академија, така што имаме и во регионот, но и во светски развиени држави. Коалицијата вреди тврди дека Академијата на албанците за наука и уметност во Северна Македонија не треба да се гледа како паралела на Македонската академија на науки и уметности. Напротив, како што рече Хисени, вреди на оваа иницијатива гледа можност за соработка и синергија меѓу двете академии. Вреди повикува да се поддржи оваа иницијатива која ја нарекуваат благородна.